Работници во речиси 5000 компании во државата сѐ уште чекаат на сметка да им легне августовската плата, покажуваат последните податоци на Управата за јавни приходи. Бројките се слични секој месец, рече директорката на Управата, која денеска присуствуваше на дебатата во рамки на шестата по ред Текстилијада. Со податоците кои што ги имаме од 5 октомври, скоро 5000 работодавачи сѐ уште немаат исплатено плата за август месец, додека исто, отприлика толкав број работодавачи немаат воопшто и поднесено МПИН пресметки за да исплатат плата на повеќе од 10.000 работници. Во овој момент најважна е одржливоста на компаниите и зачувувањето на работните места. Затоа е неопходна поддршка и помош од државата за полесно да се преброди кризата, алармираат од Конфедерацијата на работодавачи. За првиот човек на Конфедерацијата, најавата на Стопанската комора за отпуштање на околу 350.000 работници е избрзана, бидејќи прво треба да се слушнат мерките за помош. Јас сметам дека Министерството за труд и заедно владата дека нема да си дозволат, ако е 50%, значи околу 350.000 вработени да останат на улица и да бидат социјална категорија, на социјална помош. Тоа не може да си го дозволи државата, сметам дека не може ни самото стопанство да си го дозволи, бидејќи поголемиот дел од компаниите во Македонија се одржливи на долг рок. Мерката за замрзнување на маржите на производите, а не на цените, од Конфедерацијата на работодавачи посочуваат дека оваа мерка дава јасна слика за нашата држава, дека ние сме увозно продуктно зависни.